неустрашливиот, откачениот и храбриот, секогаш расположен за стендап, Сашо Тасевски! Знаете ли бе вие кој сум ја? Јас сум ви еден циганоскопјанос. Али подобро да сум циганоскопјанос отколку Јоргос Анус Мераклис. Златна зора. Златна зора е партија смела, Кацо де ла Мартадела. Кога ги смени овие имињава на улициве, некако ми е мерак да возам, бе, не ми се искача од кола. Е, баш сега у петокот кога доаѓавме на проба нешто во универзална сала, шуба, е, си тргнав по улица Мара Бунева, свртев на улица Џемо Хасо, остаив цвеќе на споменикот на Мефаил, поминав покрај спомен куќата на Адем Јашари, свртев лево, па право по мостот Тодор Александров, свртев на улица Христо Стоичков, па преку улица Цар Борис излегов на булевар Азиз Великомаченик и стигнав тука. И кој збори бе тоа дека во Скопје више не можеш да најдеш паркинг место што не се наплаќа? Ја одма најдов. Се паркирав на Скопска Црна Гора. Над Миравци тамо, кај мечката. Застануем, мечкава излегува, вика, шо е, вика, мецано да паркирам, вика, може ако не го узурпираш просторот, оти дојде вчера едно лавче, Коце, вика, Коце се вика, и вика, ми вика, слушај, мечко, да платиш лежарина, вика, за ова. Ја му викам, слушај, бе, Коце, иди тоа да им го кажеш на твоите лавчиња, бе. Ти знаеш која сум ја? Јас сум мечката, бе. Ај марш од тука, будало една. Кога сме кај паркинзи, бе, а и сега Нова година се ближи, така, свечена атмосфера, ќе ви кажам два-три стиха. Новата година, еве ја кај иде, леле, леле, шубао ќе биде. Старата па година тажна си ојде, Дедо Мраз во портокалово облечен ќе дојде. На дворот на Луј тој паркира санка за паркинг да му наплатат некоја банка. А ние другите, неми и глуви, во лајна среќни ко гомнарки муви. Зобаме ко зајци без масло зелка, наместо да не пуштат малку по дворската елка. Затоа да викнеме: Дедо Мраз, ваму глеј, на место погрешно си паркирал, немој да бидеш геј. Да не има некој геј во салава. Мислам, у душа. А има или нема? И нема. Е, па ако нема, тогаш е време за хумор и инвенција, за публика со 140 коефициент на интелигенција. Слушам, и министриве во власта имале овај коефициент на интелигенција 140. Ама со пресметано ДДВ. Овај, кога сме кај генијалциве, овај, од дворот на Луј, ќе го земам за пример овој министеров за здравство. Е, на пример, он е толку генијален што кога го наместија за министер, нонстоп шеташе ноќе по болници као нинџа и ги фаќаше сестриве у пушење. Како еднаш не ги фати уговарање или увезење гоблени? Све на пушење ги фаќа. А сега не ги приметува ако му пушат ова пред Министерство за здравство за време на лекарскиот штрајк. Тоа е гениалност, да не приметиш. Ова. Ајде да видам у салава кој има коефициент на интелигенција 140, нека крене рака. А, искрено, да видиме. Да? 140. Па не треба директорка универзална, треба министерка за здравство да те правиме. Значи една само. Добро. Нема да има уште некој, нема. Има? Машала. Таленти сме. А од друга страна, паметот е нешто што Господ најправедно го поделил, никој нема да каже дека го нема. Ај сега да видам вака. Чеј да ве прашам прво нешто. Знаете вие како се вика жена што мастурбира на слики од Кама Сутра? Сама кутра. А знаете како се чешка богата фуфа? Гучи, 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 Гучи. А ова... Ај сега да видам кога сме кај жениве, ај сега вака, ама искрено сега, малце комуникација треба ова. Кои девојки тука или жени носат танга на себе, нека кренат рака. Ајде. Шо е бе, сите волнени гаќи носите? Добро, ај, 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 тогаш нека кренат рака оние што имаат битанга до себе. Има некој што има битанга? Ама треба сама да се јави. Не можам сега вака да... Кој има битанга до себе? Нема. Значи, сите сте супер ова. Тоа е која човек не носи танга, нема да најде ни битанга. Ова, кога сме више кај тангата, сите се сеќавате, пред месец-два, кога една пратеничка во парламентот од опозицијата, додека траеше седницата, малку се поднаведна и ги покажа тангата пред камерите. Абе, двете очи им капнаа на пратенициве. Почнаа да си ги касаат усните, да се лигават, седницава нагло се прекина. Јавноста побудале, побудале, додуше и јас, па многу ме инспирира оваа гледката пред очи што ми беше, па решив да напишам поема за тангата на пратеничката. И што правам? Како што правам со сите мои штосови, ги објавувам на Фейсбук и гледам какви реакции има. И ја објавив поемава на Фейсбук и сум добил тамо 1000 лајка. И не само тоа, него одма добив понуда да настапам со неа и на Струшкиве вечери на поезијата, ама тоа откако ќе наполнам 90 години, пошто на Струшките вечери на поезија не можеш да се пријавиш без потврда од лекар дека набрзо ќе умреш. Сакате да ја чуете поемава? А? Значи, поемата се вика „Тангата на Б со точка Весна“. Ако сакаш да си прав манга, слечи ги на Весна гаќичките танга. Во парламентот секој гори од желба да онанира на Весна без етничка делба. Онанираат ко еден Македонци, Албанци, Турци и Власи, мечтаат Весне да ги мочка, страст да им гаси. За тоа време реформите течат, на министрите во власта тангата им пречат. Тие се гениални, со студени глави, си играат барок, сексот не им фали. И свесни се, не е задача лесна да ги слечеш тангата на Б со точка Весна. Сега не знам дали сакате уште една песна на, исто што објавив на Фейсбук, овај, на првиот стендап што ја кажував, ама тоа само ако сакате, „Планињето во Македонија“ да ви ја изрецитирам. Може? Ја сакате? Ова е ептен за бис. Значи, „Планињето во Македонија“. Ќе ја бутнам раката у џеп, као Раде Шербеџија. Планињето во Македонија. Фатил дедо пичица, горе на Галичица. Ја однел на Јабланица, ја најал со гибаница. За стебло на кораб ја врзал со чорап, а кога ја однел на шара, ја напраел попара. Штом дедо боцна путена шара, тргна веднаш кон Солунска глава, да наостри долга ашима здрава, на девица росна да ја го клава. Па на Вардарот слезе спотнат и стресен, виде момиче со струг тесен. Ја истресе дедо од гашти сета, кон Голак летна да вјане селанка клета. Но попат скршна до славното Нидже, да сретне кршно моме Хатидже. Дедо работел овој меѓу овој релаксирани меѓуетнички односи, толеранција. Да видиме што се случило со Хатидже. Хатидже пишти, моли и гребе: „Остај ме, дедо, да дојдам на себе.“ Па дедо ја смени со висока слаба крај студен поток на планината Баба. Зеде дедо двоглед во рака, да најде дунде што му се сака. На Беласица ја сретна оно јоко, смежурана, грда и со едно око. „Море, дедо, рече јоко, жена бев на Ленон Џон, ако ми го клаваш, клај ми го без кондом.“ В колиба стара, негде на бистра, клечи моме, се моли на Христа. На врата дедо три пати тропна, таа го пушти, тој и го опна. Пискотници се слушна од Галичник до Река, над Велестово Стојна деда го чека. „Стојне ле, Стојне, по тебе горам, слечи гашти за да те орам.“ Појде дедо и на Битолско бајро, циганчица јадра си го виде ајро, ја крена дедо со сета сила, од кревањето тешко го фати кила, искилавен сиот зеде да кочи и ташаци да лади во пелистерски очи. Кога се отвори овој новиов, овој Сити Мол во Карпош, ја како некоја битанга застанав во ред пред каса, купив 100 ролни ефтина тоалетна хартија и сеа гс не ми чуе. Најпродаван производ во новиот Сити Мол е ефтината тоалетна хартија. Не знам дали сте ја пробале. Абе, луѓе, таа хартија е мелем за газот. Порано, пред ерата на Сити Мол, тоалетните хартии гребеа као цигла. Оваа на праска мириса, бе. Абе, кога ќе ја мириснеш, одма те протеруе. Само не дај Боже да те стегне додека стоиш пред редот на каса. Ем имаш тоалет во рака, ем нема каде да се кака. Абе, тоа е, луѓево гинат за тоалетна хартија у редов пред каса. Изгледа дека на народов им остана пари уште само гзот да си го избришат. Е, кога сме кај поскапувањава, пред неколку дена исто одам на овој шалтер за наплата што е у ЕВН и тамо на шалтерот пишува на едно пуслче, вика: „Пребројте ги вашите пари пред да излезете.“ Кои пари, бе? Ти веќе кога ќе застанеш на шалтер за наплата у ЕВН, ти више немаш пари. Не знам дали сте забележале, откако ја укина оваа дневнава ефтина тарифа, веќе не можеш сабајле да видиш пензионер ни за лек. Сите редовно се успиваат. Пошто сите навечер седат до касно ја чекаат оваа ефтинава тарифа, после 22 часот и тогаш готват, тогаш пуштаат машини за перење, тогаш се бањаат. А овие пензионериве барем се бањаат, а овие цел ден што работат као скотови, ќе дое касно дома, он нема сила ни да дочека ефтината тарифа. И така заспива небањат. И после Скопје смрди. Е, па ќе смрди. Ама не смрди само од ѓубрето како порано. Сега и ние, неговите граѓани, се усмрдевме од сиромаштија. Е, овој да може од некоја страна сега да стане од гроб, овој султан Сулейман Величествениов. И да дое у Македонија по поскапувањето на струјата. Абе, гарант ќе се фати за глава и ќе рече: „Пу, јазик!“ Ко си одев одовде со аскерот, ве остаив со фењери, а сега ве најдов со свеќи. Назадуваме. Ова лето беше исто и Олимпијадата во Лондон, сите добро се сеќаваме. И на таа Олимпијада Македонија конечно покажа дека е балканска спортска велесила. Еве ви го доказот. Хрватска доби четири медали. Словенија, која што има исто 2 милиони жители као Македонија, доби четири медали. Србија доби три медали. Црна Гора, која како држава постои две недели и два дена, доби еден медал. Бугарија доби два медали, Грција доби два медали. Ама Македонија доби 100 спортски сали. И ќе добие уште 100, у шо сакате да се кладиме? Абе, една гренада, бе, луѓе, држава со 110.000 и две сали на Олимпијадата у Лондон освои златен медал. Наравоучение: кога имаш спортски сали, заеби олимписки медали. Ама без разлика, без разлика на тоа што ние не освоивме медал, сепак нашите спортисти постигнаа завиден успех со тоа што се вратија сите живи и здрави. Оти можеше да биде и полошо. Ете како пливаа нашиве пливачи, добро е со кука што не ги вадеа од базен. Ама за нашиве пливачи има оправдание. Од толку многу спортски сали заборавивме базени да им изградиме, бе. Ама за атлетичарите нема оправдание. Значи, не можеш, еве, по Олимпијадава полжавиве од цел свет прославувале дека имало и поспори од нив. За атлетичарите не можеш да кажеш немале спортски сали и затоа не успеале ништо да направат. Што да кажат, бе, тогаш луѓе Кенијцине? А? Кенијцине случајно да нимаат спортски сали? Па тие немаат у својот речник ни збор што означува спортска сала, а камоли сала. Ама ене ги, се утепаа од златни медали, никој не може да ги стигне, бе. Ама знаете како тренираат Кенијците? Ќе ги земе тренеров, ќе ги однесе на сред пустина и ќе им пушти гладен лав. Ако лавот ги фане, ги фане. Ако не ги фане, одат на Олимпијада. Ама, од сигурни извори дознав дека на следната Олимпијада у Бразил гарант освојуваме златен медал. Овие од владава го пратиле Паско Кузман кај Усеин Болт да му земе крв и да докаже дека покрај тоа што е белец е и антички Македонец. Инаку ја кога се оженив, тогаш првпат сватив зошо Господ кога ги создал жениве, ги создал само со две нозе. Абе, мора да згрешил, еј. Требало да ги направи со 100 нозе. Пошто ја ко се оженив, ко се всели жена ми кај мене дома, се всели со 100 пара кондури. Абе, ја мислам дека ништо друго не донесе освен кондури. Прво мислев ќе ги шитка на интернет огласи, ама кога разбрав дека има намера сите да ги носи, сум полудел. И викам: „Добро бе, колку нозе имаш, мамицата твоја мамина? За што те земав ја тебе, за жена или за стоногалка?“ А она мене ме гледа, трепка вака со очињата ко ранета срна и ми вика: „Мацо, жената може без гаќи, али без обувки тешко.“ Абе, кога си женет, тоа ти е исто ко да си умрел, ама не знаеш. Женачката ти е трагедија што може да го снајде најдобриот. Еве ко мене што ме снајде. Ја, на пример, кога се оженив, одма станав пратеник. Ме праќаат на пазар, ме праќаат ѓубре да фрлам, ме праќаат по пелени. И не само што станав пратеник, туку станав и шерпас. Знаете што се шерпаси? Оној народот на подножјето на Хималаите што помага за експедицииве да го освојат Монт Еверест. Е, ја ко се оженив, одма станав шерпас. Жена ми вика: „Додека не ги измиеш шерпите, нема искачање од дома.“ Иначе многу го сакам сексот. И највише сакам она за време на секс, она, овој, партнерката која вика. Оти ако не вика, ми доаѓа као да се сексам со златна рипка. Она ти ја плескаш, она. Додуша, има само еден тип на жени што ме палат кога не викаат за време на секс. Тоа се оние што додека ги сексаш од позади, од што им е убаво, ја бутаат вака раката до лакт у уста вака и само испуштаат глас као гладен муфлон, вака. Според тоа како викаат жените за време на сексот, оргазмот се дели у неколку категории, а сега нема да ви ги кажам сите, ќе кажам неколку од нив. Еве, на пример, имате прво самоубиствен оргазам. Тоа е она, ти ја сексаш, а она ти вика: „Удри ме. Удри ме по газот. Удри ме, немој да ме штедиш. Немој да ме штедиш кога не си ме правел. Ајде сега искуби ме како кокошка. Искуби ме како кокошка и надени ме на раженот. Така. Мавни ми сега бокс.“ Немој да се тепаш толку силно, грубијане еден. Имате после овој наркомански оргазам. Тоа е она. Ти, нели, ја сексаш, она: „Ау, човече, како ми го ставаш, еј. Ау, вака ко тебе до сега никој не ми го ставал. Ау, човече, ти ко ми го ставаш, трева не расте. Ау, човече, како го ставаш.“ „А шо? А, уште не си ми го ставил? Па стај ми го веќе еднаш, немој да ми го губиш времето.“ Али мене ми е коњак оној музичкиот оргазам. Тоа ти она, ти, нели, ја тресеш ова, а она вика: „Свирни ми го! Свирни ми го форте! Отвори ме со твојот дебел виолински клуч! Дрндај на мене како на гитара! Дрндај ме во Е-дур! Сакам да свирам на твојот дебел кларинет! Искористи ми ги цицкиве за чинели! Свирни ме со гудалото како прва виолина!“ Кога сме кај првите виолини, оваа првава виолина на СДСМ сака да биде прва виолина на државата. И затоа летово реши да спие по селски куќи. Кампањата беше: „У колку поселска куќа преспијам, толку сум поблиску до народот.“ Само како никој од тие околу него не му кажа дека џабе ќе шета по селава, бе, нема никој да најде таму. Сите од селата у Скопје се дојдени. И сите тие сакаат барок, рококо. И никој од нив повеќе не сака да слуша кукурикуку. Без разлика од него, па овој другиов, неговиов опонент, што е на власт, овој Луи Први Портокаловиот. Е, он не е толку не идиот да иде по селски куќи. Он си идеше на инвестициски роуд шоа, прво у Русија, после у Америка. Е, арно ама, ко бил со свитава во Америка, американциве погрешно разбрале, сватиле дека овие не доаѓаат на инвестициско роуд шоу, туку на родео шоу. Па ги зајавале. Е, после некако се разбрале, ама било касно. Барем, нели, за овие нашиве. Инаку, минатата година помина во знакот на тепачките во новите автобуси. Значи, Албанци ќе влезат, ќе дојдат на некоја ристијанска линија, ќе влезат во некој автобус кај што има Македонци, ќе ги збумбарат од ќотек. После некој ден имате вратка мило за драго. Доаѓаат, нели, Македонци, влагаат во автобус полн со Албанци и прават реденка таму. Е, овие на медиумиве кажуваат, вика, овие што тепале биле насилници. Абе, луѓе, тие не се криви што се тепаат у новите кинески автобуси. Криви се тие што ги купија. Купија кинески автобуси и сега се чудат зашо патниците во нив се тепаат со карати и со шипки. Па тогаш нека купеа француски автобуси, ќе се тепаа со лепези. Така да подобро што купија кинески автобуси. Замислете што ќе беше да купеа грчки автобуси. Па тогаш секој ден на автобусите ќе имаше геј парада. Е, али, пошто, нели, тепачки автобуси, народов, нели, изгуби желба да користи јавен превоз, нели така? И сега владава мора да направи кампања да ја врати довербата на патниците во јавниот превоз. И јас еве тука сам се нудам да помогнам со рекламни слогани за таа работа. Еве, на пример, смислив еден ваков слоган со кој што ќе се врати довербата на патниците во јавниот превоз. Вака иде. Ако преживеете две возења со двојка од Сарај до Автокоманда, третото е гратис. Осмели се, зашто и ти си во Македонија. И имам уште еден слоган, тој исто добар, тој ем ќе ја врати довербата на патниците, ем ќе го намали бројот на самоубиства у Македонија. Тој иде отприлика вака. Наместо да кренете рака на себе, влезете во автобусот со број 41 и ќе го добиете тоа што го барате уште на следната станица. Ако случајно преживеете, ги враќаме парите за купениот билет и ги сносиме сите болнички трошоци до следното ваше возење. Осмели се, влези во автобусот број 41, зашто и ти си во Македонија. Од мене толку, мили мои. Добро е што главата сѐ уште ви стои. Фала. Сега само за